Громна Стефчо Јакимовски бара предвремени парламентарни избори во март. Цензусот, долгите периоди на техничка влада и застојот на интеграциите била главните причини за ваквото барање. Ова пак, вели Јакимовски, може да доведе до политичка и уставна криза во земјата. Првиот резон е затоа што секогаш имаме проблеми со цензусот, односно со бројот на излезеноста кој имаме само председателски избори. Тоа е првата причина. И втората причина, оваа година имавме избори, 4 месеца имавме техничка влада, практично државата не функционираше. Наредната година треба да имаме председателски избори, пак 4 месеца треба да имаме техничка влада. И следната година после тоа пак треба да имаме 4 месеца техничка влада, што значи дека од 36 месеца треба да имаме 12 месеца држава која што практично не функционирала бидејќи владата тогаш не можете ни тендери, ни одлуки, ништо не важи, значи имаме техничко функционирање на владата, а тоа сериозно влијае врз стагнацијата и на стопанството и на целокупните економски текови во државата и затоа мислам дека владеачката гарнитура и во интерес на државата треба да се одлучи за предремени избори во март. Дел од политичките аналитичари во барањето на Гром гледаат само начин на партијата час поскоро да влезе во македонското собрание. Гром ја повика владеачката ВМРО ДПМН е да направи комплетна подготовка, без изговори да го подготви теренот и да спроведе фери демократски избори. Инаку Гром деновиве потврди дека со свој кандидат ќе учествува и на председателските избори. По 10-ти пат Велеш Капитијала, Обштина Велес, традиционалната манифестација ќе организира за време на викендот од 1 до 3 ноември, со цел да се искористат по поволните временски услови. Годинава Петијалата се одржува 10-тина дена порано, и тоа на истата локација од лани, на улицата Благо Ѓоре, помеѓу гимназијата и кафолињата. По барање на угостителите, токму ја посочи оваа локација како најинтересна за одржување на Петијалата. Но со многу подобра организација на просторот, што ќе овозможи сите гости и учесници да имаат поглед комбината, да се зачува зелениното, да не се оштети зеленилото и тротуарите, а истовремено да се овозможи и слободно движење на посетителите и на гостите. Интересот за учество на оваа манифестација годинава е многу поголемо, како од производителите на пити, така и од винарските куќи, затоа што питате и виното секогаш одат заедно. До сега се пријавени 25 учесници на Петијалата, но ова не е конечна бројка, бидејќи заинтересираните во Обштина Велес може да се пријават најдоцна два дена пред манифестацијата. Од локалната самоуправа велат дека Петијалата представува зачувување на традицијата и брендот Велешка пита пастрамалија, па за незината промоција ќе има и богат забавен дел. Во музичкиот дел ќе настапат првата вечер, значи во петок, од 18 часот, понатаму Миле Кузмановски, групата Виртус и други велешки групи. Овој дел од програмата е во организација на собствениците на кафолињата од улица Благо Ѓоров. На втори сабота во вечерните часови главен настап ќе биде Црвена јабука, пред неа ќе има и други предгрупи со целовечерен концерт и неколку групи како Вовет во сиот овој настап. Морам да истакнам задоволство од соработката со бизнис секторот во Велеш што се вклучи и ја помогна оваа наша цела организација на Петијадата. За време на Петијалата ќе се одржат и детските рацинови средби, а ќе биде пуштени во употреба паркот на пријателството со гости од спретимените турски општини Адалар и Кршијака. Организаторите година во очекуваат рушење на рекордите во посетеност, како и изедени пити и испиени литри вино. Ке се отстрануваат диво поставените временни напуштени објекти, кои се празни и по долго време не се употребуваат, најави градоначалникот на Обштина Велес Славчо Чадиев. Имено станува збор за бесправно поставениот киоск во близина на основното училиште Блаже Конески, како и за други временни објекти, кои се поставени на територијата на Обштина Велес. Сето ова локалната самоуправа го прави, согласно со динамиката на работата и потребите на градот. Не само за него, имам и неколку други објекти кои што согласно процедурите што ни се завршени во моментов за отстранување на диво поставени објекти, бидејќи не можеме ние службата, немавме долго време служба за отстранување диви објекти, сега склучивме договор со една служба од Скопје, фирма од Скопје што се занимава со таква, со такви делатности и современо се дадени објави кои што се спаднати у сите гласила и во наредниот период очекуваме отстранување на
неколку објекти. Општината ги отстрани гаражите во напосредна близина на Радио Велес. Градоначалникот Чадиев најави дека на местото на тие гаражи ќе биде направен парк, кој бил побарен од страна на жителите на тој дел од градот. Мало парче за жителите на градот, бидејќи граѓаните на тој дел од градот тоа го побараа. Истовремено, кај плочата ги отстрануваме гаражите и имаме еден објект на плацови, неколку плаца што ќе ги продаваме, собственост на Општина Велес, како дел од една мала индустријска зона се предвидени согласно деталниот урбанистички план во населба Тунел и така да заедно со едно идење екипите да може да се заврши таа работа. Оваа најава доаѓа по реакциите на граѓаните кои по долго време бараат почитување на законската регулатива и постапување по неа за сите. Учениците од гимназија Кочо Рацин со поетско читање го одбележаа октомври месецот на книгата. Во вторникот учениците вјубеници во пишаниот збор рецитираа творби од познати современи македонски писатели. По повод одбележувањето на месецот на книгата, гимназијалци, пе ученици од другите средни училишта учествуваа на литературниот конкурс на тема Волшебниот свет на книгата. На оваа литературна средба денес учествуваат околу 15 ученици од нашата гимназија, од прва до четврта година. Заинтересираноста е голема, така што тоа го покажува и оваа поетска вечер, а и традиционалните литературни средби кои што се одржуваат неколку години на нас. Инспирирано од значењето на книгата со која се сретнуваме уште од најраната возраст, Викторија Петровска, ученичка во четврта година во гимназијата, со незината поема за волшебниот свет на книгата, и освои првата награда на овој литературен конкурс. Волшебниот свет на книгата ме инспирираше да пишувам за книгата со која што нели се среќаваме од најрани години, за оној волшебен нејзин свет кој што умее да не развесели, да не расплаче и на моменти да не охрабри, нели? Бојан Миклош, учесник на литературниот конкурс, вели дека оваа не му е прва поема што ја напишал, вели дека иако младите во ово општество многу малку читаат книги, него токму читањето му е инспирација за пишување. Волшебниот свет на книгата, значи цела врска со книгата. Пред се книгата и читањето ми представува инспирација за да напишам нешто. Поетското читање и проектната активност литературни клубови и драмски секции е под менторство на двете професорки по македонски јазик и литература, Весна Павлова и Александра Стојановска. Одбележувањето на месецот на книгата продолжува понатаму со активноста која ќе се одржи вечерва во кафе бар Аквариус во рамките на проектните активности по странски јазици кои се изучуваат во Велешката гимназија. Ти беше сето она што ме спасува на светот. По пети пат вечерва ќе се одржи ораторската вечер Петар Попарсов во Организација на Унијата на Млади Сили на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН. По повод денот на македонската револуционерна борба, вечерва младите оратори ќе говорат на тема «Знаење, труд и честност. Основи за подобра иднина». Во ораторската вечер со свој говори ќе се представат 9 оратори. Радува фактот што и овој пат се пријавени кандидати од други градови на Македонија, конкретно од Скопје и Кавадарци. За вреднувањето на ораторските настапи ќе биде задолжена петочлена стручна жири комисија која ќе ги прогласи тројцата најдобри оратори. Почитувани, ораторската вечер Петар Попарсов премина во традиција. Од година во година интересот за учество е се поголем, а квалитетот е на завидно ниво. Ги покануваме граѓаните на Општина Велес да бидат дел од петата ораторска вечер, поддржувајќи ги овие млади и храбри оратори. Во жири комисијата кој ќе одлучува за победниците ќе се најдат професори, книжевници, како и поранешни победници на ораторската вечер. Сите ќе добијат благодарници, а најдобрите оратори ќе добијат и уметнички слики. Почетокот на ораторската вечер е закажан за во 19 часот и 30 минути во салата Бели Мугри. Обштинските основни училишта Рајко Жинси во Фодоризари и Јордан Хаджи Константинов Джинот од Велес потпишаа договор за партнерство за меѓуетнички активности. Партнерството е дел од имплементацијата на проектот меѓуетничка интеграција во образованието на ресорното министерство. Директорот на Рајко Жинзивов вели дека во училиштето и предходно се обрнувало внимание да се представат пред децата посебностите на различните етнички заедници. За училиштето Рајко Жинзивов, во кое што учат ученици од бошњачка етничка заедница и ученици кои што учат од македонска етничка заедница во подрачното училиште во населба Превалец, ова
овој проект за мултиетничка интеграција во образованието е од особено голема предност и значење за нашето училиште да преку спознавање на различностите, посебностите од друга етничка заедница, да преку тие разлики градиме здрави личности, здрави поколенија кои што ќе немаат никакви предрасуди, никакви оптеретувања и никакви тешкоти во вклопување на тековите на општественото живење. Партнерството предвидува меѓусебни активности на двете училишта. Во истите, учество ќе земат не само учениците, туку и наставниот кадар, родителите и локалната заедница во целост. Директорката на Јордан Хаджи Константинов Джинот не се сомнева во успешноста на предстојните активности со оглед на досегашната плодна соработка на двете училишта. Се надевам дека во иднина ќе бидеме уште по интензивно ќе учествуваме и ќе соработуваме меѓу себе во сегментите и на образованието, и на науката и културата, и во спортските активности, и надвор од нели образовниот процес, дека ќе имаме дружење, дека ќе го реализираме проектов. Со тоа што нели пред се тимот кој што учествуваше во обуката за овој проект ќе направи дисеминација на наставниот кадар во училиштето. Инаку во рамки на проектот веќе започна обуките на дел од наставниот кадар кој ќе го имплементира истиот. Останатиот дел пак ќе биде обучен од страна на колегите по пат на дисеминација во самите училишта.